Откако пред еден месец Ауди го ажурираше компактниот А3, сега без многу филозофии ги разубави и засили неговите S верзии. Поприлична количина детали за нив беа објавени уште порано, а модификациите ги следеа останатите модели од неговото семејство, така што нема некои изненадувања. Предниот дел на модернизираните хеџбек и седан сега изгледаат уште подрско. Маската и отворите за воздух во браникот станаа помасивни и имаат поголеми келии со шари во облик на латиничната буква Л. Сличен дизајн се среќава и на зголемениот дифузор на задниот браник. Целокупната светлосна опрема доби поинаков стил, а светлосниот потпис има четири опции. Измените во внатрешноста го следат бранот корекции на стандардните модели. Карактеристичните детали за S3 се управувачот, седиштата со интегрирани наслони за глава, педалите и сребрените детали на деловите од интериерот. Кај механиката исправена е една неправда. Дволитарскиот турбоагрегат е засилен од 310 на 333 коњски сили, исто колку што има и перформанс верзијата на Golf R, кој досега беше помоќен од еквивалентот од Инголштадт. Седумстепениот S-Tronic менувач е задржан, но неговиот одзив и брзината на менување под полно оптоварување се двојно подобрени. Сето набројано помогна Audi S3 сега да забрзува до 100 километри на час за 0,1 секунда пократко. Главната техничка новост е преносот на силата на сите четири тркала, кој на задната оска, место конвенционална спојка, вклучува систем за распределба на вртежниот момент позајмен од RS3. Со неговата помош, возачот може по потреба да пренасочи и до 100% од силата само на задните тркала, но нема дрифт режим на располагање. За комплетно унапредување на возните својства модифицирани се и ослонувањето, системот за управување и сопирачките. Корекции претрпе и цената, која застана на 55.600 евра.